Свесна сум дека собирање на книги, донирање на книги, можеби не го решаваат системскиот проблем, институционалното насилство и се останато. Меѓутоа се добар почеток за малку почеток кој што трае 5 години, на малку еден поинаков начин да се создадеме простори за диалог едни помеѓу други, особено кога зборуваме за теми кои што на сите не се значени. Креиравме еден простор каде што повторно зборуваме за тоа колку се важни јавните библиотеки, колку е важна достапноста до книги и колку е важна критичката мисла која што се представува преку феминистичка литература, преку квир теорија, феминистичка теорија. Но исто така мислам дека една од позначајните работи дадовме малку повеќе простори да ги охрабриме жените да читаат, да размислуваат за тоа како се представени во литературата, но исто така и младите авторки кои што станаат дел од Сподели авторка. Не се донирани само од Македонија, донирани се од регионот, од Лондон, од моите поранешни студии, на повеќе јазици, особено на македонски, албански, турски, ромски, босански, кои што покажува дека и различните гласови се значени и важни да се чујат. Оваа иницијатива е уште позначајна и поважна, особено дека живееме во малку дури би рекла и поопасен и помалку безбеден свет, ако тој претходно била нормата, сега го гледаме малку појасно во свет во кој што и тоа како се замоќнуваат жените, во свет во Македонија во која што гледаме бројот на фемициди ко кафе, во земја во која што гледаме како родовата еднаквост се брише и од закони, и од институции, и од јавен простор. Сваќам дека уште позначено е тоа што сме успеале да задржиме, да креираме некаков простор и уште поважно да продолжиме тој понатаму да го славиме, креираме и рекреираме. Најубавиот момент е дека всушност се случува една мотивација која што е ненамерна за тоа дека жените и тоа како имаат што да кажат и тоа како сакаат да пишуваат и тоа како женското творештво треба да биде признаено, славено и достапно.